Здраво на сите. Официјално да ви посакам добродојдовте на подкастот Кафе Муабети за дислексија. Оваа година се навршува 10 години од формирање на Сдруженијето за дислексија Ајнштајн, и за таа цел одлучивме да снимиме еден серијал од подкасти кои што ќе бидат посветени на дислексијата, на почетоците на формирање на Сдруженијето, растот на Сдруженијето и сите соработки, интересни ситуации кои што се случиле во изминативе 10 години. Ќе имаме интересни гости, интересни разговори, првата, односно денешната емисија ја започнуваме со Славица Тасевска Николовска, која што е всушност основач на Сдруженијето за дислексија Ајнштајн и прв претседател на организацијата. Така што ви благодарам што сте тука и се надевам ќе уживате во разговорот. Славица, здраво! Ево и официјално, добре дојде во првата епизода од подкастот Кафе Муабети за дислексија. Како што кажав и во најавата, ти си всушност иницијаторот, основач и прв претседател на Сдруженијето за дислексија Ајнштајн. И иако досега некако сме го одбегнувале моментот да го кажуваме јавно, јас и ти сме мајка и син. Да, ќе кажам и зошто го избегнувавме тој момент. Се сеќавам тоа беа на почетоците кога јас се приклучи во Сдруженијето и имаше многу коментари од страна во однос на тоа, сега мајка и син, што прават заедно, како сеа они дислекси. Тоа беше моментот зашто ја избегнувавме да кажуваме дека сме мајка и син, што од оваа перспектива, не знам, звучи смешно, можда и глупаво. Ама нема врска. И сега, оваа година се 10 години од кога е формирано Сдруженијето Ајнштајн. За мене лично е доста голем јубилеј и сметам дека многу е важно да го напоменеме фактот како е настаната Сдруженијето, која е причината за настанување на Сдруженијето, затоа што мислам дека тоа е еден од главните фактори кои што придонесоа да го направиме сето она што успеавме да го направиме во овие 10 години. Но ајде да почнеме од самиот почеток. Да им кажеш на нашите гледачи што си ти до моментот додека се одлучуваш да го формираш Сдруженијето Ајнштајн. Така, прво, здраво, благодарам на поканата. Почестена сум што еве овој серијал го почнувате со мене. Ти ја кажа причината зашто е тоа така. И сега да, точно, на 10 години од постоењето на Сдруженијето, зашто сум многу горда за се оно што го направивте. Редно е да кажам како започна целата приказна. Значи, јас бев работена во владина институција, меѓутоа дома се соочивме со проблем со моето најмало дете, односно со твојот брат. Упатен си и ти, меѓутоа можеби тогаш беше и многу млад за да, не знам, за да ги се огледуваш толку проблемите, меѓутоа ние дома бевме доста загрижени. Можеби не толку од почеток, колку кога дојдовме веќе второ, трето оделение, затоа што едноставно не можеше да се забележи за кај Симон дека има некој таков недостаток, дека ќе му биде тешко да научи да чита. Тоа, мислам, ни го потврдија и во училиште во прво, второ оделение. Затоа што тој навистина како мал беше толку харизматично дете, толку имаше изграден речник, нешто неверојатно. Така да прво оделение почна, тетрадките остануваа празни, реагирав кај наставничките, меѓутоа реакцијата беше како може да се секирате за Симон кога детево гледајте сите и го фалат и толку разговара со нас како возрасен и сето тоа. Добро, дојде второ оделение, прво полугодие така, второ полугодие пак останаа тетрадките празни. Никаква желба за да научи да чита, односно почна да го одбегнува тоа. И веќе во второ полугодие наставничките, ама знаете, дома треба да поработите со детето околу ова. Иако јас и претходно го кажував проблем.
Извини сега, ја да кажам дека сега во тој период веројатно јас сум многу млад и не се сеќавам баш на овој период, нити па сум го гледал како проблем веројатно во тие години, тоа е кога јас сум на факултет. Паметот ми е скроз на друга страна, стварно не се сеќавам на овие моменти. Во второ одделение веќе периодот кога Симон требаше да знае да чита, така? Па да, веќе децата, другите деца во одделението чита и тогаш веќе наставничките забележале дека едноставно стекнување на таа вештина кај Симон оди тешко. Мислам, тоа беше и тука веќе почна загриженоста и почнавме да бараме решенија, да видиме што се случува со детето. И почнавме прво нормално со медицински прегледи, го однесовме во ова Заводот за ментално здравје на деца и младенци, познато нели како СИМПО. Му направија таму, значи проверки му правеа ЕЕГ, го снима мозокот, потоа го прегледа психолог, педагог, детски невропсихијатар. Мислам, апсолутно не може да откријат некое пореметување кај детето. Добро, извини, ќе те прекинам сега да се убацам тука, затоа што сега јас не го памтам Симон како дете што имаше проблеми, баш напротив, кој што кажа, беше многу харизматично, едноставно немаше човек што не се топеше на него кој ќе го видеше. Еве сега оди моментално и сликата од него кај што не кога е мал. Дали он во тој период кога еве кажуваш те го носеле веројатно со тато на снимање на глава ЕЕГ, како он реагираше? Дали беше свесен што правите? Детето не слушаше, ние го однесовме да се снима. Меѓутоа, после неколку години, значи мислам дека беше некаде 5-то одделение, не подсети на тој момент и баш праша шо мислевте, дека нешто сум болен што ме носевте тие да ми ги редат на глава. Да, Значи да не бидам разбрана грешно, не оставам порака да не ги прегледуваат децата. Напротив, и ќе напоменам што се е потребно за да се дојде до сомнеш дека може би детето има дислексија. Сега тука е моментот, значи сите тие проверки ги направија и кога отидовме кај невропсихијатарот, тој беше зачуден, рече што барате, откако ги направи нели сите оние процедури, тестирања, рече зашто сте дојдени кај мене, не му беше јасно. И тогаш му кажавме проблемиве со училиштето, дека детето не може да се овлада читање. И тој тогаш ни кажа дека па во западните земји има некои истражувања дека некои деца имаат проблем само со училишното градиво, што ми беше, мислам, многу чудно, иако тогаш ми дојде идеја дека може би се работи за дислексија, за која што стварно не сум знаела многу. И од тука веќе почна борбата со дислексијата во однос на Симон. Си рековме сега, мислам, почнав да истражувам уствари. Почнав да истражувам што е тоа што може да има проблем само во учењето. Инаку таму излеговме со диагноза. Сепак докторот ми напиша диагноза дисхармоничен развој. Кога прочитав, викам што значи тоа дисхармоничен развој. Тоа рече не е ништо. Тоа значи дека во одредени области детето е многу понапред од другите, а дека во други области назадува. Си реков, тоа некако е нормално за секое дете, сам не може во се да се напредува. И сега од перспектива на возрастни не е секој човек ист, некој за нешто го бива, нека за нешто не го бива. Сигурно, меѓутоа за луѓе кои што не разбираат кога ја однесов потврдата во училиште и кога видоа дисхармоничен развој, као да е нешто кој знае што. Тука малку почна и голготата на Симон. Ја затоа велам дека Симон буквално беше жртва за се ова што денес се случува и што им се помага на многу деца и родители. Да, добро, и јас го имам истото чувство, значи, јас само ќе кажам, од кога јас ќе дојдеме после тој момент, од кога јас се приклучив во здруженијето и до ден денес имам чувство дека некако, мислам, тоа го имам кажан и на оној мој тет говор, за многу деца имаме многу направено, некако се, мислам, јас веројатно осеќам некоја грижа на совест, дека за Симон па имам најмалку направено, затоа што имам чувство дека многу пропати во текот на неговиот образовен процес, веројатно и најголем дел од децата го поминуваат. Исто меѓутоа попристрасно го гледам заради тоа што
ми е брат на крај крајшта. Така, секако. Да, ако го спомна веќе твој тет говор, мислам, тоа буквално ми се врати, не може ми сега ќе се расплачам. Ми се врати буквално целиот филм, ни што се поминавме, ни што помина се Симон. Меѓутоа, добро, тоа е тоа. Да, знаеш како, долго сме навлезени во дислексијата и бајцата, веќе што се вика сме испраксирани во работата, меѓутоа кога ќе зборувам со луѓе кои што немаат поврзаност со дислексијата, нејаснично ле приказната. Мислам, таа мене ми изгледа веќе сосема нормално, затоа што ми е секојдневие, сме ја поминувале дома таа целата. И јас сум сосема ослободена веќе од тоа, без разлика што сега и солзи пуштивам, ослободена сум од тоа, мислам. Да, мене ми е, знаеш како, не сум свесен и кога ќе ја кажам приказната, знаеш, луѓе остануваат запрепастени колку едно семејство може све да направи и правело за да му помогне на детето во едно не себично само за на тоа дете да му помогне во конкретна ситуација. Симон, него се започна сите оние процеси што се започнале кај нас за дислексијата и да се помогне на што повеќе деца. Меѓутоа, ајде да се вратиме на моментот. Нели ви кажува невропсихијатарот, дислексија спомнува веројатно и истражува. Не, воопшто не спомна дислексија. Проблеми со учење, со училишно градиво, буквално училишно градиво, кажа. И тогаш почнав, нели, сега стварно има многу информации да се најдат со интернетот, почнав да истражувам што е тоа, што некои деца се со нормална интелигенција, дури делуваат и надпросечно интелигентни, а не може да научат да читаат. Така да почнав да истражувам, нормално, прво истражував што кај нас има за таквата проблематика и не најдов ништо. И меѓутоа на страниците од западните земји најдов многу за дислексија, дека тоа не е нешто невообичаено. И добро, ја тука тоа го сметав како 50% од проблемот дека е решен, затоа што знам што е проблемот, се работи за дислексија. Ги прочитав симптомите, заклучив дека тоа е тоа, нема што друго да биде. И сега останатите 50% почнавме го бараме решението. Како сега тој проблем да се надмине. И тука веќе, навистина, не можам да набројам буквално што се сме пробале, каде све сме го носеле Симон, се што слушнавме дека може да помогне, сегде го носевме. И јас не можам да кажам, мислам, од секаде има помалку ефект. Да, не се жалам од ниедно место каде што сме го носеле, од се имало помалку ефект. Единствено она што претходно споменати за снимањето, тие прегледи. Тоа можам да кажам дека најверојатно биле трауми за детето. Јас гледам и сега во контактите со децата дека едноставно тоа остава трајни белези кај нив, што се носени по лекари, па на некои деца и лекови им се припишуваат и така натаму. Може и подоцна малку за тоа да проговориме. Меѓутоа и тоа се надминува, важно е да се најде решението. Тоа е она, мислам, што го баравме ние. Добро, не, види, тоа моментот на 50% решен проблем и генерално е така, кога веќе проблемот има име, знаеш зашто се работи, не луташ, така се надоврзам тука нешто не е поврзано со дислексија, меѓутоа конкретно за кога се збори за ретките болести, например, родителите лутаат со години за да најдат што всушност е. Вие во моментот сте го нашле така. Како се нарекува тоа нешто со кое што Симон се соочува, кажуваш 50% проблемот е решен, веројатно тоа е лесниот дел. Тие 50% се тешките веројатно доаѓаат подоцна. Сега во овој момент, ако добро се сеќавам што кажа, ти се уште си вработена во владина институција, така? Да. Се уште, меѓутоа кога го дознавам проблемот, почнувам да истражувам, значи, кажав прво во нашите медиуми, во нашата литература македонска, дали ќе најдам нешто, не најдов, морам да го споменам моментот, значи тоа ми беше многу голема радост кога сватив не сум единствена, не е моето дете единствено. Единствено нешто што најдов на македонски јазик беше еден форум Фемина, мислам дека,
И таму најдов на уште две мајки кои што го имаат истиот проблем, Маја и Билјана, еве ако го слушаат, ова ги поздравувам. И така некако си бевме поддршка едни на други, а јас почнав подетално да истражувам, значи, на кој начин може да се надмине тој проблем. Значи, ги разгледував сите можни методи што постојат во светот за надминување на една ваква состојба. И сега, повеќето методи беа, значи, наменети за англискиот јазик. Меѓутоа, кога наидов на методот на Рон Дейвис, за кој што подоцна се обучив, видов дека тој метод, значи, се работи независно од јазикот на кој што зборува детето. И почнав да се распрашувам за тоа и се случи да најдам тренер за дислексија по методот на Рон Дейвис во Кралево, Србија. И едноставно тогаш се спакувавме за Симон и отидовме за Србија, кај тренерот Јелена Радосављевиќ, еве, ако не слуша и неа, ја поздравувам. Меѓутоа, Симон тогаш не беше во добра здравствена состојба, отпосле сватив дека сето тоа се случува ради стресот што го доживува, дека ќе работи на читање, затоа што детето не знаеше што го очекува. Сепак и од таму имаше, извлековме, значи, некои добри поенти, значи и таму имаше некоја помош, ама тука не застанавме, значи го носев и на други места, меѓутоа се размислив и одлучив да се обучам за овој метод и тогаш веќе ја напуштив првата работа, каде што бев работена во владина институција и тоа на доста висока позиција. Меѓутоа, одлучив да напуштам таа работа, реков јас ќе ја сменам професијата ради моето дете. Добро, се, тоа е интересен момент за тоа што, како што кажа, работиш во моментот на, не знам, многу се сеќавам на тој момент, на доста висока позиција. Знам кој воркохолик си, колку беше посветена на работата. И сега, наеднаш излегување тотално од комфорт зона, почнуваш нешто ново на колку години? Па тоа беше некаде пред 90 години, така, да. 90 години, да. И се решаваш дека почнуваш во животот нешто сосема ново, значи тотално нова страна, не кажавме што всушност работиш, што си по професија, па како доаѓа до овој момент. Ти си градежен инженер. Допирна точка со дислексија, со јазик, со деца немаш. Никогаш не си имал. Освен моите 3 деца. Да, освен ние децата, да. Никакво друго искуство, нели? И добро, одлучуваш и се решаваш да ја напуштам таа работа и да отпочнам со ова. Не со намера професионално јас да се бавам, туку едноставно заради моето дете. Мислев дека можеби и јас, бидејќи сум постојано со Симон, дека јас ќе можам да му помогнам по тој метод, така да ја отпочнав таа обука. Сега, интересен момент е што дека јас бев на обука, тоа беше долготрајна обука, траеше околу 3 години. И на едно од моите отсуства дека бев значи, обуката се одвиваше во Италија и во дел во Италија, дел во Франција. И тука беше моментот кога јас на едно мое патување таму на обуката, кога се вратив, видов преуредени просторија од здружение. Меѓутоа не напоменав претходно за она како беше дружбата со родителите. Па да, мислам дека тоа е важно. Ќе го оставиме, нели, преуредените канцеларии е моментот кога така. Тоа претходно има доста случувања во кои што јас не сум апсолутно никако инволвиран, нит знам што правиш, знам дека се формираше организација. Иако јас тогаш во тој период бев волонтер во една невладина организација, под прилика знаев што е, како е невладина, ама немав никаква допирна точка со тоа. И добро, моментот на како се одлучуваш да го формираш друженијето, се запознаваш со мајките Билјана и Маја на форум Фемина и после? И ништо после тоа, значи, од кога сватив дека не е мојаво дете единствено, а исто така и од она што истражував, кога видов колкав е процентот на застапеност, реков не, Македонија исклучок сега да ја нема дислексијата кај нас.
И така претходно јас немав тоа социјални мрежи, Facebook, тие работи, меѓутоа го видов како добра можност да видам каде сме, да видам дали има и други родители, колку сме, колку деца има во државава, а социјалните медиуми за тоа се навистина добра работа. Така да почнав онака полека на Facebook да објавувам, па да правам така некои слики на кои што кратко ќе ги информирам родители. Еве ги сега одат во позадина баш тие слики што до ден денеска ја знам да се кога се трудела во Paint да направиш некакви графички решенија, меѓутоа се сеќавам многу се сеќавам колку родители се пронајдоа во сето тоа. Ете така, да, точно. Тоа беа почетоците, значи почнаа да се пријавуваат родители, да бидат изненадени, немаа слушнато за дислексија, меѓутоа почнаа да си ги препознаваат децата. Тука е моментот на нели постови на Facebook. Тогаш веќе е формирано здружението, така? Зашто сега јас и знам кој е датумот на формирање 6.12.2013. Тока тој период. Да, добро, ајде тука да го споменеме фактот дека за да се формира една организација треба да има 5 основачи. Така да ги кажеме и да ги поздравиме сите 5, значи ти си иницијаторот и како оди после? Да, иницијаторот го формиравме, се распрашавме кај правници, значи како оди тој процес за формирање на здружение. Се собравме основачи, во главном родители на деца со дислексија. Колку 5 души бевме основачи. Ти, Павлина како така. Неа како адвокат кој што го тераше правниот дел, професорката Шурбановска од филозофскиот факултет, Лидија која што е лице со дислексија и Билјана наставничка. Да, на Мила мајка и тоа се основачите. Тоа сме основачите и ја како нели како председател на здружението, беше формирано тоа здружение чисто ентузијастички да видиме, да се собереме колку сме. Па почнаа средби со родителите каде што споделувавме искуства и така веќе јас почнав и мојата обука. Добро, така да тоа беа главно. Тука ти ја почнуваш обуката, па тука се вклучувам јас во здружението, само ќе кажам наискрено, се вклучувам во тој моментот што со Марија и Стефанија сите сме на крај со факултет, ништо не правиме, дремеме по дома, јас кажувам дека има мајка ми формирано здружение, викам ајде го работиме и така уствари почнавме да го приуредуваме просторот кај што живеа баба ми, дедо ми, празна куќа, да се направи канцеларија за ти кој ќе дојдеш да има нешто спремно, нели, од тука да работиш. Меѓутоа, значи, ни на крај памет не ми паѓаше дека ти можеби ќе се вклучиш во таа работа. Јас едноставно ја отпочнав во буката, здружението си постоеше, ама дека ти ќе се вклучиш, навистина не предпоставував. Така се погоди, нити па јас сум планирал, нити сум имал некоја визија околу сето тоа. Ќе оттргнеме здружението, формирањето делот со канцелариите, со Марија, тоа ќе биде една посебна емисија точно на роден ден на здружението, да се вратиме на она што е суштината на, уствари што треба да биде суштината на денешниот разговор. Симон и неговото, ајде да кажам, јас слободно можам да кажам, патешествие во текот на образовниот процес, целиот булинг, целото малтретирање, неразбирање од страна на наставниците, школото, префрлување од една школа во другото школо, менување наставнички дома, дополнителна работа, да некако тој момент. Дознаваме дека Симон има дислексија, генерално знаеме ние дека е образовен проблем, и доаѓа моментот да се соопшти тоа во школа. Што се случува во школа? Зашто јас се сеќавам на Симон наставнич, тогаш, ако не се лажам, мојата наставничка. Билјана и Мими. Билјана и Мими беше, да, мене наставничка прво до четврта, точно. Добро, и? Да. Значи, јас кога дознавме дека се работи за дислексија, сами се дознавме, ги видов симптомите на интернет. И отидов им кажав. Првиот момент беше, како си имам дислексија, сосема нормално си е детето, ама
нормални се децата што имаат дислексија. Значи, едноставно наставничките не беа упатени што е тоа дислексија, како е и така натаму. Реакцијата нивна навистина беа зачудени од почеток, баш ради тоа што не знаат. Меѓутоа тие беа многу коректни, ама премногу го земаа Симон под заштита. И фактички тогаш целото училиште дозна дека Симон има дислексија, а никој не знаеше што е дислексија. И тука е етикетата, веднаш му се залепи, као да е детево, не знам од што, болна. И да не зборувам и за булингот од децата кога слушна, а наставничките па го земаа премногу во своја заштита. Јас ќе кажам еден пример, како беше, например, Симон повреден на една екскурзија, мислам дека на Маркова река ли беа отидени не знам каде, и сега сите деца идат се брчкаат у водата и они не му дозволуваат на Симон, не Симон ти не таму, ти со нас. Мислам, ја верувам дека со најдобра намера, меѓутоа за детето тоа е траума, затоа што Симон, мислам дека од сосема малечок е многу самостално дете и самостојно ги извршува работите. Знаеш ти и како помало и сега. Да. Го препишувам и секогаш сум го препишувал тоа на неинформираноста на училиштата, нешто за што всушност и од кога јас почнав да работам во Удруженијето, работиме до ден денеска и имаме успеси, многу работи се променети, треба уште многу да се променат. Али јас вака, сега Симон има 20 години, мислам дека не знам и колку и ние сме свесни и општо родителите на децата со дислексија, колку се свесни каков хорор е школото за нив, затоа што јас со најголем дел од родителите со кои што сум зборувал, децата со дислексија дефинитивно, мислам тоа и истражувањата во светот го покажува, дека се жртви на булинг. Што од една страна е пред не наставниците намерно, меѓутоа односот на наставниците го предизвикал децата да бидат жртви на булинг, еве што викаш премногу земен под заштита, несвесно е сето тоа, меѓутоа се прави многу голема штета. Па после имаме сигурно во тој процес вие сте се соочиле како родители со моментот на, како да кажам, не прифаќање од школите, ама недоволно прифаќање од страна на училиштето, вистински да, како да кажам, да дознаат што е дислексија и да најдат начини како да им помогнат, затоа што тоа се случува и до ден денеска. Се случува во училишта да бараат потврди и ако им однесат родителите потврда дислексија, наставникот се опушти дека добра, не морам да работам со ова дете, он има дислексија. Имало со Симон таков момент во школа. Зашто беше, нели, од едното школа, после го префрливме беше целодневна настава. Да, во класична, да, затоа што немаше ефект, забе одеше во целодневна, па работеше со наставничка дома, меѓутоа не може класичните методи многу да помогнат на дете со дислексија, затоа и постојат повеќе методи за дислексија. Меѓутоа, како било тогаш со Симон, со наставниците, навистина тогаш не знаеа ништо луѓето. Сега после тоа вие кога се вклучивте веќе, јас веќе сосема друго си работев, нели, се бев посветена на обуката, го отпочнавте тој процес и нема споредба сега и тогаш. Сега се многу поинформирани наставниците, иако постои тој момент ти што велиш, а има дислексија, добро, значи лабав сум. Меѓутоа, јас секогаш и на родителите така им велам. Како и во секоја професија, има луѓе што си ја сакаат професијата и луѓе што не си ја сакаат професијата. Така има и наставници кои што не си ја сакаат професијата и едноставно не покажуваат интерес и волја да му се помогне на некој дете кој што има вакви специфични тешкоти. Јас тоа секогаш го кажам затоа што имам еден дел од мене секогаш е на страна на наставниците затоа што работам со нив. И родителите се една страна, наставниците се друга страна, секогаш протиставени страни, родителите ми се жалат на наставниците на родителите, меѓутоа секогаш кажам, значи треба да се најде вистинскиот начин како да се соработува и на крај краишта да, има луѓе кои што едноставно не се сакаат професијата и веројатно тој нема да биде добар наставник. Како што имаме и лоши родители на крај краишта. Значи тоа е. Епа многу зависи и од родителите, она кога зборуваме за булингот, за фрустрациите кај децата,
тоа што им се случува во училиште им се случува, значи околината не може многу да ја смениме и воспитувањето на сите тие деца таму кои што го прават тој булинг. Меѓутоа родителите треба да бидат многу свесни да не се фрустрира детето дополнително. Тоа е мислам многу важно. Апсолутно, зашто ние поддршка, ја тоа не бидам како секоја емисија што сум гостувал на телевизија, поддршката од дома е многу важна. Не само поддршката, него родител, веројатно сега ти како родител можеш да го кажеш тоа, веројатно моментот на прифаќање дека твоето дете е поразлично од другите, веројатно за родителите е тежок момент, барем на почеток. Ја ова го кажам од искуство со голем дел од родителите што сум не само на почеток, тоа трае, тој процес трае додека родителот се ослободи и едноставно да го пушти детето, да ја пушти мислата дека нешто не е во ред со детето. Тие се надпросечно интелигентни деца, најчесто се надпросечно интелигентни, така да едноставно не треба да ги дополнуваме со фрустрација, тоа е многу важно. Многу е важно родителите, не да каже родител, јас прифаќам моето дете има дислексија, он вистински да го прифати. Вистински прво да го разбере, што е дислексија и да разбере како детето се чувства. Значи, ако ти викаш, окей, моето дете има дислексија, све е окей, а ако вистински не разбереш како се случува, ќе има во следната емисија, ќе ни биде гостинка Катерина, кај што ќе го објасниме точно моментот, иако работела дислексија, првиот момент кога вистински сватила како се чувствуваат преку личен пример. Значи, тоа е многу важно, родителите в тој момент да го разберат, за да не му стварат дополнителни фрустрации на детето. Значи, доволно е образовниот процес, сите фрустрации што ги создава, да не се случува тоа и дома, нели. Малку да се надоврземе на општо образовниот систем. Зборуваме конкретно кај нас. Образовниот систем, во однос на децата со дислексија, твое мислење како родител на децата со дислексија, твое мислење како експерт за дислексија. Вака, јас би можела да кажам дека овие деца сега се некои нови генерации на деца, кои што растат многу поразлично, па и од твојата генерација, па дури од генерацијата на Симон можам да кажам, еве сега за децата што се прво, второ, трето до пето оделение, значи нив денес им е достапна технологијата. Децата имаат толку многу информации на интернет и навистина тие точно знаат што ги интересира. Образовниот систем можам да кажам дека не ги прати тие модерни трендови и не само децата со дислексија или со дискалкулија или со АДХД го имаат тој проблем да им е досадно во училиште. И навистина им е досадно. Тоа е поради тоа што образовниот систем едноставно не се менува. Децата се свесни дека одредени работи нема да им бидат потребни, а во училиште воопшто не ги учат како да ја користат технологијата и како да ги добиваат потребните информации. Така да тоа е еден глобален проблем кој што, не знам, таа веќе институциите кои што се надлежни за тоа треба да се замислат и да го решаваат тој проблем. Па добро, ние имаме последниве години тој стандард кој да дојде нов министер за образование во ведува реформи, тие реформи никогаш не успеваат да се истераат до крај, повторно образовниот систем е апсолутно, особено во овој период, можам да кажам, во колапс. Целосен тоа го кажуваат и родителите, го кажуваат и самите наставници во школите. На децата, тоа си размислам секој, кој знае колку им е досадно, нас не било досадно во школа, значи сме учели информации колку трла овци има во полог. На крај крашта, зошто ми е таа информација битна? Да, ама денешните деца точно знаат и даваат отпор. Јас ги гледам децата какви се. Тоа е заради тоа што веројатно и самите генерации се имаат изменет. Океј, имаме еден систем, образовен систем кој што не е прилагоден општо за децата, ама уште помалку е прилагоден за децата со дислексија. Кој би бил твојот совет како човек кој што работи директно со децата со дислексија, што е она најважно што би требало да се направи во системот за да имаме, збориме, училиште каде што децата со дислексија пред се ќе се чувствуваат пријатно?
Па тука има многу работи треба многу да се поработи на тоа. Прво, да нема категоризирање на децата во училиште, добар, подобар, ова е добар во читање, ова е средна група, овие најслабо читаат, затоа што тоа создава травма кај било кое дете, а посебно кај децата со дислексија, затоа што навистина се тие интелигентни деца, понекогаш не може да разберат зошто одредени работи не може да ги совладаат, а другите деца ги совладуваат. Едноставно знае дека не е глупаво. Да бидат информирани наставниците, ти претходно многу убаво кажа, и родител може да го разбере дето само ако добро ја познава дислексијата. Значи тука вие многу добро си ја вршите работата и постојано давате информации и све. Тоа е важно и за наставниците и за родителите. Да ги заштитат децата со дислексија од булинг, а не да ги, не знам, се случуваат чудни работи, се праќаат кај психологот како да е нека казнена експедиција. Да, тоа не да ги тргнеме пак и децата со дислексија на страна, ама морам да го потенцирам моментот. Улогата на психологот во школите кај нас. За жал, психолозите сакале ние ретки се случаите, меѓутоа исклучоците, меѓутоа генерално психологот во школата е плашило, ќе направиш белјак и ќе Ти кај психологот. Не, психологот сосема е друга улогата на психологот во школите, значи тоа е нешто на кое што треба веројатно оние здруженија кои што се на психолози би требале да работат на тоа да се потенцира колку е важна улогата на психологот во школото и колку може да им помогне психологот, не само на децата со дислексија, на сите деца, затоа што мислам дека современиот начин на живот предизвикува многу повеќе проблеми кај децата, отколку што тоа било порано. Сигурно и порано ги имало, меѓутоа сега многу повеќе. Кажавме, Симон, обуката си ја завршила, си првиот лиценциран тренер за специфични тешкоти во учење по методот на Рон Дейвис во Македонија. Работиш, веќе си практичар во оваа област, работиш со клиенти колку веќе? 7 години веќе, 7 години, да. Премногу деца ти поминале покрај тебе, со премногу деца си работела, си им помогнала. Кажи некоја интересна приказна, затоа што јас сум слушал многу. Не знам, нешто со било кое од децата, нешто што ти оставило така. Прво со секое дете имам впечатоци. Ја морам да напоменам, без разлика обуката е обука, значи таму не само што учевме теоретски, многу имавме практично учење, меѓутоа најголемото учење ми е со децата. Зошто? Затоа што секое дислексично дете е различно и е само за себе, и е со своји собствени бисери, мислам на кој ќе кажам некои од тие бисери што им се случуваат. Меѓутоа и од нив многу учам, значи како тие гледаат на работите, каде е нивниот проблем. Така да и кога работам, јас се прилагодувам на секое дете. Не можам да терам онака како што сум била на обуката на детето, морам да го согледам кои се неговите потреби. Така да јас многу учам од нив. Сега ова, ако ги кажам бисерите, не знам дали ќе се разбере, затоа што методот што го работам е многу специфичен. Овој метод тргнува од, не е предпоставка, него тоа е така, дека овие деца се размислуваат доминантно со слики, со многу јасни слики, така да нив им се проблем всушност символите, буквите, кои што се само цртички. Така да има в еден случај, едно девече, не знам кој одделение беше, 5 или 6, така нешто, и ја прашав, ајде сега замисли врата, да, века замислив, и како изгледа вратата, ми ја пишува боја, се како е, каде е ставена кваката, добро, викам, ајде сега замисли вратата, значи членувано од врата, и она вели, добро, замислив, кажи ми што гледаш, па ја гледам, вика, истата врата, со на неа напишано та. Да, добро, тоа се тие зборови што не може да се визуализираат. Така, и уште еден пример да кажем, ова е многу интересен, им го кажувам и на родителите кои доаѓаат на консултации за да го доловам сликовитиот начин на размислување кај нив. Доаѓа и веднаш ми кажува, да знаете, јас и ги мешам. Зашто ги мешаш? Викам, различни се. Вика, двете боцкаат. Викам, како боцкаат?
Па така вика, двете кога ќе ги допреш боцкаат. И што било работава, во училиште учат и игла еш. И двете боцкаат. Да, добро. Сигурно е многу интересно кога се работи со децата. Тоа што викаш, да го наоѓаш што му е на детето во моментот потребно, па тоа ќе се примени во текот на спроведување на програмот. Продолжуваш си работиш со деца, тоест не само со деца, Рон Дейвис е програми за возраст, работиш со возраст. Да. Дислексија, дискалкулија, АДХД. И сега, баш кафето веќе го успивме, сме при крај на емисијата. Се надевам дека на сите кои што го слушаат подкастот ќе им биде интересна приказната и се надевам дека ќе им биде, ако ништо друго, мотивирачка од аспект на тоа што една мајка све има направено за своето дете, за да му помогне на своето дете, а впрочем низ целиот тој пат да помогне на уште многу други деца. Еве сега веќе за крај, јас би сакал да ти се заблагодарам што беше прва гостинка во подкастот. Така некако беше логично да почнеме подкастот со тебе. И најголемата благодарност пред се би ја упатил кон Симон, затоа што да не беше Симон, немаше ништо ова за дислексијата да се случи зборот на Сдруженијето во нашата држава. Им се заблагодарам и на основачите кои што во тој момент биле со тебе при формирање на Сдруженијето. Се надевам дека и на сите оние кои што го гледаат подкастот ќе им биде интересен, затоа што е една приказна која што навистина вреди и секако доколку ви се допадна, можеме да снимиме и втора ваква емисија, затоа што мислам дека навистина имаме уште многу што да зборуваме за дислексијата, нели, и личниот пристап во целата работа и сето она што е направено, и искуства, и совети за родители, така натаму. Завршно обраќање од тебе за крај. Завршно обраќање е тоа што јас можам само да бидам многу благодарна што продолживте онаму каде што јас застанав во однос на Сдруженијето и направивте една многу голема работа за освестување за оваа состојба и кај родителите и кај наставниците. Навистина немам зборови за сето она што го направивте. Ние се одвоивме, вие си работите Сдруженијето, ете на подигнување на јавната свест, јас си работам со клиенти, сепак околу проблематиката сме на некој начин поврзани, меѓутоа она што вие го правите, навистина за секоја пофалба. Многу благодарам за тоа и нормално и јас исто така да се заблагодарам на Симон кој што мислам дека е горд на себе. И јас би кажал дека Симон дефинитивно треба да е горд и верувам дека е горд на све ова што се случува и што се направи пред се заради него, а после да ни се помогне на сите оние деца. Ви благодарам што бевте со нас и слушавте ова епизода од подкастот Кафе Муабети за дислексија. Се надевам дека ви се допадна. Доколку сакате да има втор дел од оваа емисија, слободно пишете ни во коментар, имаме уште доста за што да разговараме. Доколку има родители кои што би сакале да споделат својата приказна, навистина би ми било многу драго. Следната епизода ќе биде со Катерина Николовска, кај што ќе зборуваме еден друг аспект на дислексијата. Ќе зборуваме за тоа која е она, која е нејзината мотивација за сето тоа што го прави и некои други интересни случаи од нашата заедничка соработка. За крај ќе се извинам ако имаше некакви технички проблеми, пропусти, затоа што сепак ова не е првата епизода, така што ќе ни извините ако имаше такви проблеми и се гледаме наскоро.